25.000 волти е јачината што го погодила момчето пред една недела качено на вагон кој сакаше да направи селфи. Момчето почина. Истиот ден уште две деца со тешки повреди по направеното селфи на вагон завршија на Карил. По лекувањето на оваа клиника заминале тешките изгореници да ги лекуваат во странство. Македонски железници транспорт, заедно со училиштата во кампања, тинеџерите да не ги користат вагоните, шините, пругите за фотографирање, бидејќи животот може да заврши пред да ја направат фотографијата. Напонот кој што се наоѓа во електричната инсталација е висок напон од 25 киловолти, односно 25.000 волти. Тоа е еден висок напон, повеќе од 5.000 пати за да се наполни еден мобилен телефон. И уште еднаш да предупредам дека не е доволно да се допре самата инсталација, туку на може би метар, метар и половина, ако се доближиш до таа инсталација, може да биде фатално за секого. Кампањата започна во средното училиште каде учениците учат токму за железничкиот превоз. Владо Тасевски, професорите објаснија дека железниците се за превоз на вагони, а не за прошетки и за фотографии. Доколку некој од граѓаните или учениците сака да се запознае со работата на шинските возила, како да се биде и опасноста од сите последици кои што можат да настанат, во самото училиште на град Скопје, значи Владо Тасевски, нашите професори и ученици можат да ги запознаат со тајните околу железничкиот сообраќај. Светскиот тренд за фотографирање по вагони стигна и во Македонија. Опасното по живот адреналинско фотографирање значи одземање на живот, а не оригинална фотографија.